Комуналните претпријатија од државата бараат итна помош од владата за справување со економската, особено енергетската криза. Во спротивно најавуваат дека цената на водата ќе мора драстично да се зголеми. Како основен проблем тие ги наведуваат енормно зголемените трошоци со кои веќе една година никако да излезат на крај. Со оглед на покачувањето на нафтата и на електрична енергија, влечат нагорни цени, па така со оглед на ситуацијата во која што се наоѓаме, се надевам дека надлежните институции ќе излезат во пресрет и ќе најдат некое субвенционирање за јавните претпријатија во цела Македонија. Се во ова веќе во прашање го доведува нормалното работење на повеќето од комуналните претпријатија. Без помош од државата ќе биде доведено нормалното функционирање на јавното претпријатие Плечковица, како и на останатите јавни претпријатија во државата, и ние ќе бидеме доведени во ситуација да не можеме да ги извршуваме услугите кон граѓаните или да биде енормно покачување на цената на водата. Секоја помош ќе биде добредојдена како од владата, така и од локалните самоуправи. Добра, таа, значи, добра вест и добро ќе биде доколку јавните претпријатија да застанат малку на свои нозе додека да помине оваа криза или додека да се стабилизира состојбата со електроснабдувањето и со горивата. Поради ова, комуналните претпријатија од државата преку нивното здружение АТКОМ веќе испратија писмо до владата и се надеваат на брза средба и конкретна реакција. Бараме владата да излезе во пресрет и да обезбеди финансиска помош преку блок дотации за покривање на дел од загубите. Ваквите примери на субвенционирање на трошоците во работењето на претпријатијата од ваков тип на услуги е воведен по пример на повеќе европски држави. Стои во барањето на АТКОМ. Доколку од владата не одговорат позитивно на барањата, комуналните претпријатија најавуваат покачување на цената на водата за пиење и собирање на отпад. Оттука се категорични дека нивните цени неколку години се непроменети и покрај неколкукратното поскапување на струјата, горивата и порастот на платите. Дали и за колку би се покачиле така наречените водни услуги, за сега е неизвесно, зашто тоа е одлука која врз основа на приложен трошковник јасно ја носи регулаторната комисија.